Трајанскиот сектор не може да постои без медиумите и тие треба да бидат двигатели на граѓанскиот активизам. Ние не можеме да работиме доколку немаме соодветна медиумска поддршка која што навистина ќе не промовира нашите активности, нашите кампањи ќе ни подмогнат стварно да ја пренесеме пораката до нашата целна публика. Како организација среќни сме што иако локално делуваме, имаме соработка со печатени радио медиуми, воедно и онлайн медиумите. И се надевам дека во иднина ќе имаме поголема соработка и со националните медиуми, се со цел заеднички да работиме и за промовирање на медиумската писменост и навистина да пласираме информации веродостојни до сите оние на кои што им се потребни. Доколку постои одредена група на новинари кои се познаваќи на потрошувачкото право и кои што ги следат трендовите во оваа сфера, нашиот контакт со новинарите би бил многу поефикасен, бидејќи од една страна тие ќе можат да поставуваат директни прашања кои што ја засегаат јавноста, а од друга страна ние ќе можеме да им даваме сигурни и оригинални информации кои што ќе бидат корисни за потрошувачите. Генерално за темите кои што ние ги работиме како организација, медиумите се еден од најважниот фактор, затоа што во програмата за работа на Ајнштајн, во главните компоненти на работата се програми за подигнување на јавната свет за потешкотиите во учењето и за влијанието на технологиите, а токму медиумите се еден од најголемите промотори на конкретно на нашата работа и една од алатките кај што најлесно може да се подигне јавната свест. Медиумите можат директно да помогнат во ширењето на активностите од нашите проекти, програми, преку вклучување во информативни емисии, вести, снимање на терен, презентирање на резултатите кои што се видливи, например, пред и потоа во некоја активност. Знаејќи дека медиумите имат големо влијание на креирање на вредности, животни стилови и идеи, може да вршат промоција на лобирање заедно со нас за целите кои што сакаме да ги постигнеме за нашата целна група во однос на постигнување на некои нивни права и резултати за добробит на нашата целна група. По било кој аспект, со тоа што би придонеле за зголемување на популярноста, на кредибилитетот на организацијата преку споделување на работата, но и за информирање на јавноста за тоа кои сме, што работиме и како би можеле да дојдат до бенефициите кои што би можеле да ги имаат од вклучување во некоја од активностите.